Охрид го чествува ликот и делото на Парличев, одржана панихида и положено цвеќе пред спомен обележјата. На пладне беше одржан и настанот „Стихови и звуци за Парличев“. Повеќе од 2000 лица го загубија животот во серијата разорни земјотреси што од утрово ги треса Турција, Сирија и околните земји. Повредени двајца македонски ученици. Украдени и оштетени дел од новозасадените дрва покрај патеката за Горица. Бензините од ноќеска на полно поевтинуваат за 2 денари за литар, а цената на дизелот се намалува за 1,5 денар. Времето утре студено и сончево со температура до 0 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.